Здравейте! Добро дојдовте пак повторно на мојот канал. Христе е тука и денес ние сме во Кочани! Жители и само 100 километри од Скопје. Некој време слушав кофални зборови за овој ресторан. И сега тука сум, ајде да провериме. Стигнаме во Лас Песа! Новото вино од Антинел Санганес. Е, тоа е сакам. Ова ново вино е резултат на успешната соработка на светски познатата звезда, кралицата на R&B и сол музиката Мери Джей Блаж со винаријата на фамилијарна на Фантинео. Ако ја видите бојата на ова вино, ќе размислите дека ова е розе. А поради на бојата, но е ова е виногрижа. Да ви го представам главниот шеф на овој ресторан и оно кој винове за прекрасната харана кој се служи во овој ресторан. Здраво, Лица! Како си? Здраво, Кристи! Одлично! Супер сме! Е, сега дојдовме да гледаме што имате тука. Ги гледав вашето јадење на социјалните мрежи и морам да признавам дека изгледа прекрасно и многу креативно.
Кажете ми од кога постои овој ресторан? Пеце, фала Христи, шо ќе посетиш. Да, нашиот ресторан работи скоро 3 месеци. Вау, толку краток период и веќе имате одлична репутација. Знаете, уште првиот пат кога го видов вашиот ресторан, на социјалните мрежи и реков, морам да дојдам тука. Така да се, еве сум тука. Гледам храната која ја служите е од повеќе куни. Каква е реакцијата на гостите кои доаѓаат тука? Реакцијата на гостите е многу добра, со многу добри позитивни коментари и секогаш е полно со гости од дека. Кажете ми што е главниот специјалитет во вашата куќа? Што да пробам? Главниот специјалитет на куќата сигурно правиа самите гости. По тоа дека си направија по секоја категорија да имат по еден главен до два главни облици. Почнувајќи со тоа, идеме на свинско. Би ги препорачал свинско филе и со бръган, свинските карели со контрола. Под пилешко, само тоа гости се го одбра да биде пилешко полното со спанек. Да, е много добро поминува при гостите. Јунешкото, под јунешко може да кажем дека бит, зелен бибер и бит со бибер и стартов. Просто добро поминува при гостите. За мисиркиното, по мисиркино немаме много да продадиме, но имаме само два. Мисиркино во октава со зелен кари сос и мисиркино во 4 сирени сос. Морска храна имате? Морска храна, подморска имаме, да. Имаме морско, октопод, лаврак. Октопод? Да, имаме октопод, лаврак, орада. Браво ве, Мито, одлично. И голем избор. А десерти што имате? Така, Кристи, имаме по-голем избор на чококолик десерти, што ако почнем да ги набројувам, ќе треба да споминаме цел ден од дека, така да ќе препорачам да дојдете, да ги видите сите што гледат ова. Дали може да очекуваме некоја новост во менито во еднина? Да, Кристи, има новости во менито во скоро време, заедно со работа со Форца Растовани Скопје. Да, со тоа што следете на нашите социјални мрежи и ќе бидете во текст со се. Хвала. И за крај, за сите кои сакат да ви посетат, да ни кажете каде можат да ви најдат. Да, Кристи, ресторанот Аспеза се наоѓа во Почини на улица Скопска 5, заедно склопен со маркетот на Супер Фудо. Работното време е од 7:30 наутро до 21 наутро. За резервација пожелно да се направи и да очекуваме. И благодарам, Ивица. И благодарам, Кристи, и тебе ще дојде на посет. Хвала и сега ќе одиме во Куња! Thank you.
my next video. Ciao!